Немој да се плашиш и да мислиш многу на мене. Оф. Е, еден ли тргнал по светов да си ја бара среќата? Не сум прв, а и еве и самата гледаш. Што ако седам овдека? Овде работата ич не ја бива. Не ја бива, не ја бива. Ако треба, бре, ќе одам некаде и во друга царштина, само среќата да си ја најдам. Така е, синко, така е. Знам дека треба да одиш, ама мислиш дека ми е полесно од тоа што знам дека треба да одиш? Не ми е полесно. Патишта се, туѓина е. Оф, не дај Боже. Ах, леле, лошо ти е по патишта, синко. Туѓ свет. Не мори, мајко, ами што може да ме снајде полошо од ова? Што имам јас па да изгубам? Само главата уште ми остана да изгубам. Пу, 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 с краја било главата да изгубам. Ајде. О, слушај, слушај, синко, да ти кажам. Да знаеш дека твојата куќа е овде. Оди кај што ќе одиш, лошо те снашло, добро те снашло. Куќата ти е овде, имаш кај да се вратиш. И ќе се вратам. Да видиш дали сум жива, ако ништо друго. Не бери гајле, ти реков, ќе одам, ќе си ја најдам среќата и ќе се вратам. Ако сум жива, а ако не сум жива, кога ќе дојдеш, прашај кај сум закопана, кај ми е гробот, една свеќа да ми запалиш. Е, де мори, мајко, и ти кај отиде сега со... Немој така, ама ти мене така ми зборуваш, оти сакаш да останам, а? Не, не, сине. Е, зар да ти стојам на патот и на среќата? Млад си, оди, побарај си ја среќата, ќе скапуваш во оваа сиромаштија. Така ти велам, ама сепак. Знам, знам, мајко, знам, куќата ми е тука. Тука треба да се вратам, а и, мајче, човекот со кајчето ме чека. Ајде, јас треба да тргнувам, оти денот не стои, времето си оди. Си оди, синко, си оди. Ајде. Остани ми со здравје, мајко. Со среќа, синко, со среќа. Среќен пат нека ти е, со убо. Со здравје, мајко. Ајде, со здравје и со убо. Рече, денот не стои, времето си оди. О, море, времето си стои. Ние си одиме. Не ме оставаш да ти кажам ни како беше, ни што беше. Не сакам ни да слушам. Јасно? И ова да знаеш. Не те сакам повеќе во мојата куќа. Земи си ја капата, стави ја на глава и вид видение да те нема. Јас немам син. Немам син! А зар навистина мислиш дека се случило такво нешто? Не сакајќи испадна. Си изгубил 300 гроша, чудо големо. Аха, аха, аха. А кога ти велев да учиш со мене трговија, кај беше, бе? Кај беше? Се влечеше по ановите, по меаните. Па почнав да учам. Ама во трговијата и добиваш и губиш. Ама ти само губиш ти. Еднаш фати работа и губиш. Втор пат доби, пак губиш. Да си одиш одовде. Да не те видам повеќе. Ако научиш нешто, ако станеш човек, дојди да фатиме рака. Така значи, а? Добро, сега ќе си одам. А за враќање, е, тоа не знам. Бре, нема куртуло од него, бе. Нема куртуло. Не знае ништо да работи, а ваму кападаја си тера. Голи фудули. Еј, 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 еј. Ти нема да седнеш на престолот. Нема да бидеш цар. Твојот брат ќе седне на моето место. На престолот седи поголемиот. Јас сум тоа. Јас сум постар. Ти си постар, ама тоа треба да го докажеш и покажеш со тоа што го правиш. А со твоите будалаштини, ти не личиш ни на помал, а не пак на постар. Само еднаш не ве послушав. Зарем не можете да ми простите? Еднаш ви побарав прошка. Еве, ја барам по втор пат. Ве молам, простете ми. Твојата грешка не е за простување. Реков, нема да бидеш цар. Уште како дете ме учевте дека ќе седам на престолот, дека ќе станам цар. Учев разни школи за да станам цар. Сега ми велите дека не ме бидува за цар. Јас друго не знам. Јас си го реков своето и толку. А јас и да кажам, исто како да не сум кажал. Добро. Тогаш јас заминувам и не чекајте ме да се вратам. А ако се вратам, ќе се вратам како цар. Ќе се вратиш како цар, ама како цар на будалите. Добар ден, пријателе. Добар ден, пријателе. Ве, кај си кинисал вака по шумава, а? И ти да не одиш работа да бараш. Арно ќе беше да знаев кај сум тргнал, пријателе. Ма ни јас самиот не знам. Се искарав со татко ми и тргнав сам да си ја барам среќата. А ти? Кај си кинисал ти, пријателе? Абе, пријателе, јас татко да се карам немам. Тики со сиромаштијата моја се скарав, бре. Абре, цел живот во немаштија и глад го поминав. Па си велам, ај ќе тргнам некаде, ќе одам да си ја барам среќата. Ако тука кај што живеев не ми работи, си велам, белким таму кај што ќе одам некаде ќе ми проработи среќата. Ама еве, одам, одам, се отепав од одење што се вели, а среќата никаде не ја најдов. пријателе. Штом сме тргнале заедно да си ја бараме среќата, пријателе, што велиш да тргнеме заедно? А? Абе, пријателе, знаеш дека ова многу убаво го кажа, а? Ами, кај сме тргнале, шо викаш? Не дај Боже, и во некоја мака да западниме, така, еден другему ќе си помагаме. Да си имаме да си помогнеме, пријателе. Ајде, еве ти рака. Ајде. И да станеме побргу да кинисаме, пријателе, затоа што овде среќата не не чека. Е, ајде, ајде. Дај рака. Ајде. Ајде. Спие. Да го оставиме нека си спие, пријателе. Ајде, ајде да си тргнеме по патот по кој сме кинисале. Абе, пријателе, да си тргнеме, ама јас капнав од одење. Треба да се одморам. Слушај, ако продолжиме вака, ќе папсаме. Него да го оставиме да си спие, а ние ќе одиме, е, ондека го гледаш она местенцено, убаво е. Аха. Таму ќе се отпочиниме и сетне ќе продолжиме, а? Таму да одмориме, велиш? Аха. Ајде. Ај. Ајде. Ако веќе сакавте да поспијам, требаше да поминете и да заминете. А не да ми стоите над глава и да ми зборувате. Седнете, кога веќе ме разбудивте. Кој сте ви? И на кај одите? Ај, пријателе, ова е од оние големците кои само прашуваат и добиваат одговори. Шо е бе, пријателе, ти да не си царски син, а? Јас сум. Шо си бе? Шо си бе? Не, не, не сум царски син. Јас сум... Абе, добро бе, добро. Ако не знаеш кој си и што си, еве ние да ти кажеме кои сме, а? Не, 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 пријателе. Тој прво нека си каже кој и што е. А, и кај си кинисал бе, пријателе? А? Право да ви кажам, и тоа не знам. Абе, овој ништо не знае, еј. Тргнав да си ја најдам среќата. Оти не била таму каде што мислев дека е. А вие кај сте тргнале? Кажи му, пријателе. Еми, шо има да му кажувам кога тој го кажа тоа што ние ќе го кажевме, така? Пријателе, бев сам. Сега сме двајца, а ако кандисаш да дојдеш со нас, ќе бидеме тројца. Ти фаќа око? А? А? Сакаш? Сакам, оти да не сакам. Сетики, поарно е да сме тројца, отколку да сум сам. Така, така. Така. Туку ајде одморете и вие, и после ќе си го фатиме патот и по пат ќе си одлучиме на кај ќе одиме и што ќе правиме. Убаво вели. Ај, убаво вели, пријател. Седнете. Да се одмориме. Јас вака мислам сега да направиме. Чекај, чекај, чекај. Видете. Ги гледате ѕидините? Она мора да е град. Имало Господ, барем нема да умреме од глад. А? Не требаше да го послушаме старецот што не натера да патуваме по тие ледени планини. Таму да сме патувале, таму ни било среќа. Како не? Јас, пријатели, без душа останав. Папса, наугоре, по ледот, тешко, ама за враќање наудолу уште потешко. Како мали дечиња се тркававме, ама сега. Добро, бе, добро, добро, остави го тоа сега. Да одиме во градот. Јас имам некоја пара. А? Што велиш? Имам, имам, имам. Па ќе си се сместиме, ќе си поткаснеме нешто, па после ќе видиме кој, каде и како ќе си ја бара среќата. Одиме? Еми, да тргнеме. Ајде, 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 тргнеме, пријател. Ајде, пријател. Зашто седнавме во кафанава кога знаеме дека немаме пари да платиме ни јадење, ни спиење? Најверно ќе биде некој од нас да појде и да заработи некоја пара. Инаку вака не ја бива. Велиш, а? Па велам. Што друго? Лесно е да се рече. Еми, пријатели, ако е таква работата, вака да направиме. Еве, вие седете тука, одете в соба и чекајте ме. Јас ќе излезам сега и ќе одам да побарам некоја работа. Абе, иш да не е, иш да не е, и да не најдам работа, ако треба ќе излезам в чаршија, бе, ќе просам. Штом досега чекавме и без ум и последниот мангар го потрошивме, и тоа ќе го направам ако треба. Ќе просам. Ај. Ај, јас. Добро, пријател. Ќе одам, а вие чекајте ме тука. Ќе се вратам. Добро утро, чорбаџи. Добро утро, момче. Имај милост, чорбаџи. Дај некоја пара. Дај некоја пара, ако за Бога знаеш. Умрев за јадење, чорбаџи. Дај некоја пара, на душа ќе ми имаш пара ако не даеш. Од мене бараш? Ха? Абе ти, момче, будала да не си, бе, ха? Или пак мене сакаш будала да ме правиш? Те гледам млад, здрав, прав, а овде просиш. Зошто не работиш? Зошто не работиш? Та да заработиш некоја пара како човек. А не овде си тргнал да просиш. Срамота е да знаеш. И тоа многу срамота е. Знам, знам дека е срамота, бре, чорбаџи. Ама на голема мака сум, чорбаџи. Еве, јас и пријателите мои без кршен мангар, без кршена пара останавме. За јадење ќе изумриме. И си велам, кај да барам работа? Никаде нема. Си велам, ајде, побрзо, вака ќе земам нешто, а сетне, кога ќе се најадам, ќе работам, чорбаџи. Нема работа, нема работа, нема работа и готово. Ја гледаш онаа куќа? А? Таа е мојата куќа. Во неа имам еден куп дрва за цепење. Знаеш да цепеш дрва? Е, како не сум знаел, бре, чорбаџи, знам, знам. Е, ако знаеш да цепеш дрва, појди и цепи ги. А потоа дојди овде да ти платам. Така ќе имаш пари и за јадење, и за тебе, и за пријателите. Ме разбра? Сполајти многу чорбаџи. Еве, веднаш сега одам и ќе ги исцепам дрвата и сѐ што треба друго ќе ти сработам. Оти, чорбаџи, јас сум селско дете. Сите домаќински работи знам да ги работам. Веднаш сега одам и ќе ја завршам таа работа. Ајде, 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 оди, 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 оди. Ха, нема ова работа. Бре. Вчера и денес јадевме од парите што ги заработи Даме. Така е. Денес мене ми е редот да појдам и да заработам некоја пара. Не, не, не бе, пријателе, како така, само ти ќе одиш да работиш? Не. Јас не можам овде да седам и да чекам среќата сама да ми дојде. Е, и јас ќе излезам и па денеска ќе си барам работа. А ти, Самоиле, како сакаш. Седи, ако седиш денеска, ама прај шо ќе праиш, од утре и ти работа да си најдеш. Јас, пријатели, срам ми е да ви кажам, ама не знам ништо да работам. Таму кај што растев, ме учеа да пишувам, да читам, да учам многу јазици. Ама да работам, не знам, ама баш ништо. Каде растеше, жити Господ? Како да ви кажам? Не, не можам сега да ви кажам. Бре, што бре? Ти да не си син на царот, па да не знаеш да работиш, а? Не, не сум. Ако, пријателе, ти понатаму да си го чекаш времето, а ние ќе појдеме да заработиме некоја пара. И да им кажев, немаше да ми поверуваат. Лено! Лено! Дојди ваму! Повелете, господарке. Лено, го виде оној убавиот високиот долу? Оној што стои замислен? Оној парталконо? Го видов. Иако не е многу за гледање. А, парталко, парталко, ама под парталите злато. Личен, строен. Оној, јас да го дотерам, како царски син ќе биде. Оди и викни го. Ама како така, господарке, ќе прибираш слуѓе дома? Ајде, оди кога ти велам. Доведи го, да го видам, да позборувам со него, па да видам дали е за прибирање или не. Ајде, не гледај ме така, туку оди, доведи го. Боже, женава се шекнала од ума. И денеска денот си отиде, пријателе. Трчај ваму, трчај таму. Работа никаква не најдов. Пара никаква не заработив. Абе, пријателе, абе, шо се стори Славко, а? Дај Боже, тој да нашол некаква работа и инаку, пријателе, ако не заработи тој некоја пара, за јадење ќе изумреме. Абе, да не го снашла нешто човекот. Од вчера изутрина го нема. Ајде. Ај, погледнете ме малку поубаво. Можеби ќе ме познаете. Вчера ме испративте со многу убава облека, а денес се враќам со стара, со парталава. Туку, пријателе, ти се смееш, ама ова не е за смеење. Кажувај од кај ти се работиве, оти знаеш дека арно се договоривме. Нема да крадиме, ами ќе работиме. Ајде, не мачи, туку кажувај во што е работата. Од каде ти е оваа облека, а? Што е тоа што го носиш? Да не ни тропни некој џандар на врата? Без грижа. Ова е за вас двајцата. А ова е за нас тројца. Ајде сега убаво облечете се, пријатели мои, и да одиме убаво да се нагостиме. Јас ова не го облекувам. А овие од кај ти се? А? Подарок од една убава жена. Ми кажа дека е вдовица. Опа! Ме виде како шетам низ градот, како питам. Ме покани да одам кај неа дома. Убаво ме нагости. Ми ги соблече старите алишта, ми облече нови алишта и ме побара да ѝ бидам маж. И јас ѝ реков дека не сум за женење и дека имам другари кои не сакам да ги оставам. Таа сега те чека, ами, а? Нема да ме чека, пријателе. Јас веќе ѝ кажав дека не сум за женење. А и кога ќе ми дојде редот, јас знам каде да ја побарам. И кажав дека имам пријатели кои ме чекаат и морам да бидам со нив. Пријатели, вам ви помина редот. Ова што го имаме, бргу ќе го потрошиме. Утре изутрина јас ќе појдам да пронајдам работа. Утре за утре, пријателе. Сега да одиме во меана и убаво да се нагостиме. Бидува! Бидува! Ајде, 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 ајде. Отиде и не се врати. Како можеше, бре, да не остави, еј, така да гладуваме, не остави. Се гледаше дека е некој големец, пријателе. Дека не е од нашите. Како зборуваше, како седеше. Не знам. Пријателе, кој и да е, каков и да е, што и да е, па не е убаво тоа што го направи. Е, ти, погледни се ти. Абе, богатство, убавини остави, еј, за да дојдеш кај нас овдека да не оставиш да гладуваме. А тој замина и ајде. Тики, пријателе, јас ќе станам и ќе излезам да барам работа. А не може вака. Ако останеме вака без пари за јадење, ќе умреме. Ќе умреме. Ај, ти седи тука и чекај ме. Е, демек, тргнавме среќата да си ја бараме, ама галиба не ни била тука среќата. Ај, отидов јас. Вие ли сте тие, Даме и Славко? Веднаш тргнувајте пред мене кај царот. Ама зошто? Зошто, што сме сториле? Па и јас не знам зошто. Ама царот ми рече веднаш да ве одведам кај него. Знаете ли колку луѓе однесов во зандана денеска, знаете? Знаете на колку луѓе 100 стапа им удривме? Ајде, веднаш тргнувајте пред мене ако не сакате да ви летнат главите. Ама, бре, стражар, чекај малку. Ние не знаеме ни зошто одиме кај царот, па ние ништо лошо колку што знаеме не сме сториле. Па не, ние сме украле и облеките. А, не. Ама облеките, жената самата ни ги даде. Жената ни ги даде од се срце облеките. Ако е за тоа, ако е за нешто друго, не знам. Ви реков, јас не знам зошто треба да ве одведам кај царот. Не знам. Мене царот ми спомна некоја облека, некоја жена и вас двајца копуци. Ајде брзо тргнувајте пред мене. Ама ајде бе, брзо. Добро бе. Брзо. Брзо. Полека бе, полека, еве одиме, одиме. Одиме. Од анот во кој сте отседнале, ми кажаа дека подолго време сте тука и дека никој од градот не знае кој сте и од каде сте. Анџијата од анот ми кажа дека ниту еден мангар не сте му дале за киријата. Кажувајте кој сте и од каде сте, оти ќе ви летне глата. Честити царе, ние дојдовме од далеку во овој град да си ја бараме среќата. Изгледа дури сега си ја најдовме. Како велат, кој бара рогови ќе остане и без уши. Имавме и уште еден другар. Ама замина и не се врати. Ништо лошо не сме сториле ние, честити царе. Ако е за облекиве. Облекиве, жената на пријателот самата му ги даде, ние не ги украдовме. Може ли јас да ви дадам некоја пара и да си го платите есапот во анот? Вие си ја баравте среќата, така? Еве, да речеме дека сте си ја нашле. А нешто ме пулите, сакате или неќете? А, не, не, не. Не, честити царе. Јас велам ти нас да ни дадеш тројца стражари, прво да одиме да го најдеме нашиот другар. Да дојде тука, ти да му судиш и да му ги врзеш рацете. Е, да ни даеш и тројца војскари, честити царе. И да го најдеме и третиот пријател, оти ние тројцата секаде заедно одевме. Да, и третиот пријател треба овде со нас заедно пред тебе да седи клекнат и со врзани раце вака. Е, на. Ајде, врзете ми ги рацете да ви се направи кефот. Абре, будали, абре, јас сум Самуил, вашиот побратим, еј, не ме познавате? Ти реков дека е некој голем. Ајде, станувајте, станувајте да ве видам. Еј, пријателе! Абе, пријателе, ами ти вака ни направи, бре. Ами, душата ќе ја испуштевме од страв. А? И чекај, кажи ми ти сега, добро, како дојде до оваа работа, цар да се сториш, а? Јас од секогаш сум бил царски син, а сега сум цар. Знаев дека си големец. Знаев дека си големец, ти реков. Така, така рече, да. Во царството бара умен човек. Напишав една книга на многу јазици за тоа како се водат даноците во царството. Ме кладоа советник на царот. Набрзо станав и царски зет. Царот, кој беше на смртна постела, ме назначи за негов наследник. Ете, така станав цар. Е. Е, пријатели, барем некој од нас ја најде среќата. Не некој. Сите тројца ја најдовме среќата. Џабе не рекле: секој со својата среќа. Ајде сега да одиме сите тројца да си прославиме. Ајде. Да направиме една гозба за ова. Ајде. Ајде. Ајде.